Може ли човек кој завршува вест радиционен притвор да му биде опериран меланом во Војна медицинска академија, ако нема релации со српска полиција, со српски служби, со македонски служби кои има добри релации со српски служби, значи, кога сте во екстрадиционен притвор, пломба на заб не ви стават, него меланом му е опериран. Може да се видат на фотографиите, на интервјуа, намерно сум ги оставил интервјуа кои ги има за емисијата во Центар, пред да заврши во Белград во притвор и откога се вратил, го нема. Тука кога се врати, евидентно беше дека ја нема бемката на лицето, меѓутоа, како дошло до операција, дали нешто му ескалирало во здравствената состојба или тој знае, мислам, стварно, не бев упатен во тој случај, нити сум учествувал во таа работа во екстрадиција кога беше, нити со адвокати, нити со било какви преговори. Дали бомби на српска полиција, па тоа му послужило да биде третиран медицински, а подоцна, нели, да велат дека бил чуван. Според информациите кои ги имам, не бил во притвор, туку бил чуван во некоја вила тамо на српската полиција. Можам да потврдам дека откако излезе од затвор ми кажа дека одредена личност ги побарало бомбите од неговото семејство, ако знаат кај се да му ги дадат, као во наводно дека ги барал Палевски.